Сашко Аврамовски од Радовиш, кого на увид до здравствената комисија го носат на раце, е жртва на пракса која се применува од здравствената комисија при Фондот за здравство, бидејќи не само Сашко, туку и сите други во слична состојба на различни начини се носат пред членовите на комисијата. Од друга страна, од Министерството за социјална политика, демографија и млади на Македонија досега добиле сѐ што може да се добие, потврдија од Министерството. Случајот со Сашко Аврамовски е кристално чист, бидејќи тој е примател на туѓа нега во висина од 5000 денари. За мобилност од државата добива 9000 денари, а неговата мајка без ниту еден ден работен стаж добива 10.000 денари, бидејќи го одгледува Сашко во ваква состојба која е од раѓање. Објаснуваат од Министерството. Откако во јавноста се појави видео во кое Сашко е носен на раце за комисија лично да се увери во неговата здравствена состојба. Освен овие примања, во постапка се прибирање на документацијата за Сашко да се здобие и со семејна пензија. До овој момент од семејството Аврамовски се доставени документи за примање на семејна пензија, но истите се некомплетирани. Очекуваме во најкус рок бараните документи да бидат доставени, пошто Аврамовски и неговата мајка ќе добиваат дополнителни средства. Објаснија од Министерството за социјална политика, демографија и млади на Македонија за Телевизија Стар.